Sakın Jonathan'ı Sultan Ort. Кога те видел како се качуваш во возот во Париз, знаев, или ке умрам, или ке те имам. Јас наскоро се симнувам, значи имам уште 5 минути да те имам. Или цел живот да умирам. Умри. Аман, каква си. Економо, јас не сум обична жена. Je suis une courtisane. Et je vais là où l'on est prêt à payer le plus pour moi. Pour de l'argent, je fais tout ce dont aura envie celui qui en a. Sous ma pravila rabotise à quoi Nikogash n'est si ni ce nouval. Quelle chose? On me paye pour ça, économo. Le sultan veut avoir, c'est pourquoi il a payé, sinon il sera très fâché. Что има султанот, што немам јас? Може би имаме ист вкус за жени? Ама јас сум помлад, поубав, со подобар смисол за хумор, пари. Имам 10 буриња со злато долу во подрумите. Что има то, что не мам яс? La puissance. Но любов не мам. Le султан има моќ да ти го расцвета газот на колец. J'aime la femme de султан! Tu es fou. Oui, Lutsum, pour toi. Tu ne me connais que depuis un seul jour. Tu snaps seul chibot. Ce n'est pas suffisant. Pareil de menacer. Une fleur. Tu si prata, je te connais. Каков цвет е ова? Леонтоподиум алпиниум. Едлвайс. Од Едел, племенит, возвишен, и Вайс, бел, невин. Луѓето оплаќаат за него цело богатство. Донесува љубов. Je pensais que si l'amour se volait. Je l'aime romantique. Sacre de mes sacres. Même si je voulais être avec toi, le train s'arrête. Toi, tu descends. On n'a pas le temps. Samo vreme ima. Dai-me a tvoja taraka. Le cœur ou la raison? Что? Sevda ili pishman. Degas, Лотрек, Бернар. Главната битка се води околу импресионизмот, а не за традиција или против неа. Да, ама новиот век носи нови промени. Европа се обединува. Мирисало на радост. Нешто е труло во овие години на европска надеж. Европа е трула раз. И болна. Смрди на крв. Осетиш? Тие мислат дека трулежот од тука доаѓа. Не, не знам, нешто се случува, ама уште не знам што е, ако мене ме прашуваш, бегу. Не те прашувам. Мислиш може да се заљуба? Да се заљубиш? Не. Зошто? Курот у чело ме мава од како ја видов. А ништо, ке ти помине. Не поминува. Не ти треба тоа сега. Лоши се времињава.
Ove bile dobri. Kako ke narediš, Begu? Naredovam da mi je doneseš do večera. Ili ja imam do večera. Ili si te ti umrela. Mrdni Rasim, nemoj! Jas da ubivam! Zemi Asker! Ne zamole kur! Iza tradicija, iza evropska nadrež! Ili će ima manja do večera, ili će ima mamata. Smiri se. Smiri se. Јас му наредив на Расим да те грабне. Секогаш ме сваќи буквално. Мислам дека се заљуби во тебе. Гром од ведро небо. Љубов на прв поглед. Дамјан е мртов. Сигурно ти е тешко. Мисли на себе си. Најдобро ти е да се заљубиш. Не си заљубена во мене. Подобро да умрам. Немој јас да те убијам. Зошто не ме убиеш? Затоа што сте подмочав во гаќиот кога те видов. Ти личам на Абдал? Да. Не си заљубена во мене. Ова се крста и петкана. Ќе те спремат. Ќе те опнам могри. Дете. Ве молам пуштете ја да се врати. Не може повеќе со сила, сега има закони. Еве валијата ќе потврди. Сестра ти е тука по своја волја. Како по своја волја? Не е по своја волја, сите знаат дека сте ја грабале на сила. Кои сите? Постарата сестра Елени ве видела како ја грабате. А, девојката од балконот. Сакам да ја видам да се уверам. Не ми веруваш? Сакам да ја видам самата да ми каже дека останува по своја волја, ќе си одам. Сега ми веруваш, а? Сестра ти е добро. Самата го молеше Осман да ја отвори портата. А таква ви е фамилијата, а не ли бе и другата сестра истото го направи, а? Тоа не е вистина. Тоа се таа измислила. Така да е исто како што измислила дека сме ја грабале Анѓа. Ајде дома, ајде. Турчи се одма. Лош Осман, кој е поарен? Да те видам со овчар. Мирисај на брбушки и на кромит, носи крпи прекрпени. Јади коски место месо. Не викам јас дека Осман е бајкови. Ама ако има некаде поарно, викај ми и мене. Како да спијам со никого што не го сакам? Навика. А љубов? Ти крстена си? Да. А меѓу нозе? Легни си на брашното. Канди се со кејф, оди... Канди се и без кејф. Кој не сака да биде чесан? Кој сака да биде сиромав? Мислиш?
Животов бајка. Убав живот од нашиот мем. Ке носиш свила. Ке јадеш што ти душа сака. Осман, Осман ќе ти дава се што ќе посакаш. Вие во распи сте? Да. Да. Отспи се убаво. И сонувај весели работи. Пред мои очи. Видов како ја земат со сила. Велат дека сама дошла. Дека сама сакала доста. А зошто некој сам би сакал да оди кај тучини? Што е? Мислиш дека измислува? Тоа мислиш? Не знам што да мислам. Дуко мораш да ми веруваш. Ја зема со сила. Те молам барем еднаш да ми веруваш. Што ли сум сгрешила, јасна Бога? Го сакав Кемал. Нека сум проклет ако уште еднаш помислам на него. Ама те молам. Таа не е како мене. Ангја никогаш не би отишла кај Турчин. Оди кај Валијата. Тоа е закон. Бара и правда. Сега се други времења. Бара да се испита случајот. Ако е вистина дека си го сакала Кемал, кој ќе ми верува? Едната сестра сакала Турчин. Зошто и другата не би го направила истото? Ја не знам што сакате од мене. Прво велевте дека измислувам, сега е проблем што било вистина. Ништо не разбирам. Не е важно што било. Важно е да ја вратим. Осман рече да го чекаш на кревет. Не сакам. Тогаш ќе те убие. Па нека ме убие. Нека умрам. Не ми е страв. Сакаш од мене? Се што сакам, земам. Сакам да ми се дадеш сама. Немој не да се надаваш. За работи за време.